Како да стигнеш до факултетот за одбрана? Значи, сум кај Изгет раскрсницата и продолжувам право. Значи, го поминувам Изгет. Доколку сме пешки, овде заминувам десно и онде каде што е жолтата реклама кај што пишува Гази Баба, па продолжувам натаму и има надвожњак тука кај што е со покрив да се спуштиме долу за да излеземе спротивно. Доколку не, одиме на кружниот тек со кола и се исклучуваме одма втор излез. Технички треба да пишува дека сте тргнати према Охрид и Приштина. И одиме само право. Тука веќе се приклучувам на самиот булевар и откога ќе се приклучам на самиот булевар, одма кај билбордот, тука каде што вртат сите, вртам и јас десно. Повторно на следната раскрсница, повторно вртам десно. И возам само право. Возам право се додека не стигнам кај знакот жолтот Гази Баба и технички ова е другиот дел од под надвожњакот каде што треба да излезам пешки доколку доаѓам, значи булеварот ќе го поминам под земја. После тоа одам тука, лево вртам со колата, а и одам нагоре право. Ако одиме пешки, одиме по скалите, ако одиме со кола, одиме право, значи не одиме долу десно, туку одиме на горе и возиме се до горе. Кога ќе се искачите најгоре, ќе имате две рампи во кои што се за вработени лица, но имате паркинг овде десно, кој што е наменет за гости. Паркингот е доста голем, ќе можете видите, можете да си се паркирате. Откако паркирате, одите надолу. Технички треба да стигнете до овој дел од зградата, за да имате представа. Овде сум кај самата рампа од каде што се качивме. И треба да стигнете тука. За тоа да го направиме, ќе влезете од овој влез, тука лево. Кога ќе дојдете тука, си влегувате од овој влез. Ето ми мене. И, опа, се качувате по овие скали нагоре. Се качувате скроз најгоре, на најгорниот спрат. Треба да пишува Библиотека на Институт за биологија. Откако ќе се качите, одите скроз таму. И каде што се џогерите, тука е амфитеатарот. Тука.